Неколку десети цилјади, што би рекле провладините медиуми, протестираа пред зградата на Трамп со барање до идниот председател да го тргне Сорос од Македонија, но после изгледа дека Сорос не се дава така лесна. По протестите очигледен е стравот кај мултимилиардерот Джордж Сорос. Мокината македонска диаспора му зададе тежок удар, но Сорос возвраќа на ударот. Тој ги спрема своите најлојални сили од Македонија за негова одбрана. Сега сме пред автобусот и можете да приметите дека контрапротестантите многу спонтано се собират. Они у секој момент треба да одат у Њујорк на контрапротест. Господине, што правите вие тука? Мене ми се јавија лично од Сорос и е дојдов ја тука. Така е. Да. Чекаме сега автобусот има некој дефект, малку да го поправат и одма идеме за Њујорк. Добро, фала ви. А вие, господине, што правите тука? Трамп сака да го исфрли Сорос од Македонија и затоа сум јас овде, зашто не сакаме странци ни се мешаат во државата и Трамп за нас ќе биде персона нон грата. Мислите персона нон грата? Мислам, да. Добро, фала ви. Само да кажам, нема да дозволиме никој да го сруши Сорос, никој. Така е, никој. Добро, фала ви, Ептен, може да прашам уште некој контрапротестант што ќе каже. Ајде. Господине, може ли да го тргнете знамето да поразговараме малце? Не го тргам, сакам анонимен да останам. А може ли да ни кажете за што протестирате? Докторот ми рече малку појке да шетам и сакам Њујорк да го видам и Чикаго да одам, роднини имам таму. Фала ви, Ептен. Сорос до гроб. Како што гледате, тоа беше се од контрапротестот. Јас сум Слободанка Лешник.